Ова е поликлиника, друго, треба да се разбереме. Овдека нема никакви услови. Значи, условите се на нула. Нула. Знаете што значи нула? Значи нула. Прием нема никаков. Се карат со пациентите. Изузет некои лекари, не кажувам за сите. Значи, немат некој понашање. Ето. Нема ни гинеколог, нема ни доктори, шо? Еден доктор, 1000 души. Токму Шуто Оризари е ставена да на некој начин да биде тест ситуација за во време на пандемијава. Особено загрижува фактот и игнорантскиот однос на институциите и Министерство за здравство пред се. Не може да се каже дека објавуваат постојано јавни огласи за нови концесионери и да не се превземе ништо. Кога знаеме дека тука живее најмаргинализираното население, кои што се во социјален ризик и токму на нив им е потребна примарна здравствена заштита. Знаете сите за гинекологот, ова е долгогодишен проблем кој што се провлекува, за жал, повеќе од десетина години. Меѓутоа, на неколку наврати ние имавме и гинеколог кој што од лични причини си замина. Оттука почнува и нашето инволвирање. Нашата цел не е само да алармираме, туку и да бараме решенија. И изнајдовме заинтересиран матичен гинеколог кој што сака да започне да работи со гинеколошката ординација. Меѓутоа, целиот процес се провлекува, се провлекува и тоа со години. Во Шуто Оризари живеат повеќе од 8000, нивната бројка е од 8000 до 13.000 жени кои што се во репродуктивен период. Оттука целиот процес, нели, за чекање, за административната, започнување на гинеколошката ординација се провлекува.